Вечерва. Ја купив куќата од Первин. Во 19:30. Вратете се на раат дома. Тато, што се случува? Асија ја купила куќата. Дојде и ми ги донесе клучевите, ама не сакав. И не прифатив. Тогаш какво ќе се преселиме? Ке плакаме кирија, Кирко. Ке даваме пари и ке бидеме кираджи. Ти, Зенеп, ги заклучили вратите, ги затворили прозорците. Оваа венчавка денес ке се случи, јасно? Значи оваа венчавка нема да се прекине поради пожар, ни поради смртен случај. Четин. Четин, треба да го видиш ова. Важно е. Што е ова? Отвори го. Како? Како тоа? Значи, Чичек не е ќерка на Асије. Види, вуче, да не имало некоја грешка, точно ли ова? Ема грешка, Четин. Чичек не е дете на Асије. Новата епизода од Посилна од се започнува во 19:30. Веднаш по Не се откажувам.